ден на сите. Седница на Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина за дополнителните точки предложени пред седницата. Точка број 1, одлука за дополнување на одлуката за поставување на бекатон плочки на јавни површини од времен карактер заради уредување на просторот и обезбедување на полесен пристап на граѓаните до своите домови до реализација на деталниот урбанистички план за централно градско подрачје, дел 3, блок 10 и 16, и точка број 2, одлука за донесување на техничка исправка на ГП број 12.14, ГП број 12.94, ГП број 1295, ГП број 12135, ГП број 12.142, ГП број 12.143, ГП број 12.146, ГП број 12150 и ГП број 12.151 во АРМ четврт 2 од ДУП за АРМ четврт 1, 2 и 3, општина Битола, 2010-2015, со технички број 041-12, донесен со одлука на Совет на општина Битола број 07-1791/3 од 6.9.2010 година. Во интерес на времето, мислам дека точките се образложени на координаторите на советничките групи. Доколку има некои дополнителни прашања, ве молам, има претставници од општината, доколку имате дополнителни прашања, повелете. Доколку нема, ги ставам точките на гласање. Точка број 1, одлука за дополнување на одлуката за поставување на бекатон плочки на јавни површини од времен карактер заради уредување на просторот и обезбедување на полесен пристап на граѓаните до своите домови до реализација на деталниот урбанистички план за централно градско подрачје, дел 3, блок 10 и 16. Кој е за, ве молам да крени рака. Три за. Точка број 2, одлука за донесување на техничка исправка на ГП број 12.14. Процедурално. Воздржан, против. А, извинете, колега. Точка број 1, кој е за, ве молам да крени рака. Три за, воздржани. Еден против. Не видов дека дојде, се извинувам. Точка број 2, одлука за донесување на техничката исправка на ГП број 12.14, ГП број 12.94, ГП број 12.95, ГП број 12.135, ГП... Добро, мора се да ја прочитам. ГП број 12142, ГП број 12143, ГП број 12146, ГП број 12150 и ГП број 12151 во АРМ четврт 2 од ДУП за АРМ четврт 1, 2 и 3, општина Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. Три за, против, воздржани, еден. Еден воздржан. Со тоа се исцрпи дневниот ред. Ви благодарам за присуство.